Код. Ключ за вистината. Со Снежана Лупевска. Вечер. По откритието на код за гробот на Панко Брашнаров, чиј куски од Голи оток се префрлени на Загребски Мировој, многумина ни се јавија со молба да ја дознаеме судбината на останатите македонци кои завршиле на островот на страданијата. Па во овој код ќе ја прикажеме голготата на македонските голоточки затвореници, сведоштвата на жртвите, но и нивните джилати. От и нивната судбина била предодредена заради еден збор. Заради една несрекња реченица, еден остров кој крие 16.000 жигосани судбини заради посветла иднина. Погледнете го документарецот. Ова е приказна за една завера за молчење, за еден казамат, за едно идеолошко слепило на омразата, за едно несватливо човеково патење и за еден срам на времето. Наша револуција не ќе поести наше деца. Оно, наше деца кои се посрнули, скренули, ми ќемо преодгоити и вратити на опет оној исправен пут. Но гладна за абсолютна власт, Југословенската револуција набргу почна да ги јаде своите деца. Во 1948, три години по победата над фашизмот, Југославија го гради својот социализам. Треба да се сочува она што крваво со војна се стекна. То смо и ми веќе сматрали да Југославију требало сочувати. Апсолутно разумете. Али то нема не оправдање да они толке луѓе и на такав начин, разумете, малтретирају на Голомотоку за ништа. Советскиот лидер Сталин го обвинува југословенскиот маршал Тито дека скршнал од комунистичката идеологија. Со резолуција ги повикува сите југословенски комунисти да му завртат грб на Тито и да се преклонат кон Советскиот сојуз. Тито ја отфрла резолуцијата и на своите граѓани им поставува ултиматум: или јас, или тешко вас. Кој е за Сталин таму? Кој е за Тито ваму? Ти што за Тито останува, ти што за Сталин на Голи оток. Најдоше на раскрсница. Набаке да тргнам, ламу ќе сгрешам. Набаке да тргнам, ламу ќе сгрешам. Самите не знаја што да се прават, не знаја кај да се определат. Дали од кај Сталина, дали од кај Тито. Питање фон Бероа, тоа е крупније питање. Тоа е питање рата Русија и Сталина проти Тита и Југославија. Не то за групу некаких овај. Е сад, у томе после, у томе сукобу, луѓи су се поделили. И не су само македонци пошли на Голи оток. Срногорци, цела влада пошла на Голи оток. Постојат многу места на светот на кои луѓето доаѓале, или како патници на мерници поминувале, се задржувале.
заминувале. Ова е поинакво место. До него не можеш да дојдеш ако цврсто не си решен да го посетиш, или ако на него не си доведен. Само на ова место криците од болката и наредбата, удрија бандата, се кондензирале во воздухот, па во немоќ севишниот ги претвора во дожд, што наместо солзи од небото ги испраќа. Немој преблагое, не мисли то што поминало, не мисли, мисли сега што ќе дојде, не мисли то што поминало. Немој, молим та не мисли, не, таму ми е памет и готово. Од земјата израснуваат остри камења, како спас за оние кои сакаат да си ги скратат маките од неописивата тортура, која во име на партијата ја правеле зверовите во човечка кожа. Драстан е случај едног младича, полазника војне музичке школе, кој е на голом отоку толико био, волда као дечко кој никад се ни, ни на чему напатио, толико е за нега голи отак био неподносив, да се он код градње едне зграде са првом ката свесно стрмоглавио на оштри каменјар и тако извршил самоубојство. Овде и само овде дува Велебитската бура. Времето и се плаши, часовникот застанува, ја остава да дивее и чека овој кварнерски ураган да ја издува во заборавот нечистата совест на оние што го измислија, оние што го создадува островот на смртта. Ми смо правили грешки, правило злочини, правило свега тога е било. Али тоа не е био систем наш. Тоа што биле, тоа што били ексцеси поединаца или група кои што се на тај начин сналазили и правили себе некакви, некакви споменики, некакви зима, некакви глас. Проколнат ли е тој македонски пирей, па така жилаво му пркоси на моментот, на патилата, на времето, па како манифест на истрајот, мораше да направи токму македонец да биде последниот голоточки затвореник. Здраве Барутовски. По цели 9 години на островот на ужасот, жив се врати дома. Ја еден. Немаше други. Само останав после. И останав ја сам на голи отток. Никаде нема да најдете табла со неговото име или патоказ што посочува кон него. Мирисот на крици и болка нафатена врз острите камења од кои дождовите веќе имаат испрано згрчената крв, ви ги мобилизира сите сетила. Тогаш со сигурно знаете, ова е голи отток. И не донесе во Свети Јурај, тука е едно остарво, дали беше црквеница или тоа не донесе тука, ноќе е тоа. Ноќе и тука не растоварие и от тука во брод. Во еден брод пунат се викат. И не каче е на повари и кога ќе добавме немае. Зато што таде кордон, луѓе и ние врвевме, ние како што бевме по двојца врзан, ја бев со еден другар врзан и гледам само кај ќе паднам и фрле така без степеница не турка е внатре во бродот. И ја гледам, кажа, шта гледаш ти, знаеш, мопцу, шта гледаш? И неколку бок се ми удари и ја паднам внатре и целиот бе фотечен, очите ми бе затворени. Три години од како првата група казненици стигнува на островот, тортурата добива совршени димензии. Тука треба да се скрши човекот, не само физички, туку и психички. Тој мора да каже име. Кој знаел за неговата непријателска дејност додека бил на слобода? И кога да дам? За татка ми да дам, за мајка ми, за братучеди, родбини имав, но и пријатели многу, кои сите ни верува и сите бе исти како мене. Сите бе исти такви. Што има ја да го кажувам некого, да давам изјави, треба да дадам на суд. Да го донесат на голи отток. Да го донесат на голи отток. На парче хартија откинато од врекја цемент, скршените казненици често пишувале име. Несвесни дека пишуваат уште една тажна голоточка судбина за уште еден уништен човечки живот. Узмат позива тога човека. Па видиш, тај, тај, позива га, па позива. По ние написувао тој тоа да си ти знал што он говори. Зашто га ниси пријавио? Зашто га ниси? Па нисам.
A u Ustavu FNR-u piše da je svaki građanin dužan svako neprijateljsko djelovanje prijaviti. Ti ga nisi ististi kao i on. Dovoljno je ovo ime da taj čovjek dođe brodom na Goli, veliki linč, da bude u tim pavijonima, da jednog dana i on traži cediju i opet paše neko ime. Doće novi ljudi na Goli otok, a Goli otok mora raditi. Na Goli otok mu trebaat žrtvi. Revolucijata je gladna za predavnici. На удба и требаат имиња. Во немоќи болка се губат семените врски. Синот го пријавува татка си, како предавник. Имаше еден од Македонија, татка му го пријавил и донесе таму, после го маше, го тепаше татка си. Една видна личност, разбираш. Една видна личност која си го тепаше својот татко. Еден човек, то е истина, пише на овом комаду папира, оптужи свога отца. Мој отец је знао што сам ја мислио, што сам ја говорио. Оптужио недужнога отца. Касније, тај човек, кој је наптужил отца, преживио Голи отток, свој исповед пише. Каже, оптужио сам недужнога мога отца. Jer on jedini čovjek ko će razumjeti nevolje kojim sam ja bio i to mi oprostiti. To će mi oprostiti. A da sam ja optužio nedužnog moga prijatelja, taj mi to ne bi nikada oprostio. A to je Goli otok. Денонокна работа. Се кршат камења, се редат, а потоа некој ќе ги урне за да нареди одново да се наредат малку погоре. Луѓето повеќе не личат на себе. Не личат ниту на луѓе. Ден је да ќе ме носи ме камење од уда дронам. Да ќе ме 500 мета ќе носиш, ама не смеш на тезгерето да ги пуштиш. Ако пушиш тема, не смеш да пуштиш. А не му не држат да раците. Друга ден ги враќавме назад камењата. За никаде беше. Од 65 кило на 35 кило оставил таму. Човекови снаги су ограничене. Он може патити до одредени мере. Када се та мера напуни, он више не може патити. Тада долази кој човека до морално подсртање. И човек се урушава у ту једну масу де живи во овом простору. 3000 јуди, 3500 јуди у једну масу јуди која виче удри банду, која једно другој прети, која једно другој пријавује. То је морално урушавање човека, а то је једни начин да се одлади идуће жива глава. Две дрвени прачки, на средината штица на која се товари камен. Навидум проста алатка. Ова е суштината на околоточкото перпетум мобиле на смртта. Тезгере или трагач, кој би помислил дека оваа направа може да биде толку софистициран убиец? Свакодневна тортура е било ношење камена на трагачу. И трагачи се били такви да е предни дио е имао кратке дршке, а задни дио е имао дугачке дршке. Онај кој е био на удару, тај е морао бит спреда. Значи, он е био гонен. А овај кој га е гонио е био трага. Ој, а камен се е стављао увек тако да е на предњој страни, да е тежина главна на предњој страни. И с тим, и он е морао цели дан, ови су се отрага сменивали, а он е, овај е морао носити, су трчали до изнемоглости. Со тезгерата шо вика ќе носат камења. Ами тоа камењата волкови големи. Кажник кој е пао, ние мога више дичи на ноге, је истрпен. Пребили су га други, убили су га. Нему је јасно, ако он падне да је он готов. Нему је то јасно. Он ће стајати на ногама докле год може. Кад падне, он је готов. Јесте били ви у такву ситуацију? Јесам.
I tada, taj čovjek, stavlja mu se tako jedna žica, jedan drog, i to se mu stavlja preko ramena. Sada taj drog se usjeca u vrat. Ja se gledam na ramenja. Ovdje kad on imaš ramenja pravi, ovdje vam ubeja mačkani i rani. Na kamenja volka mi na grba i nosat. Kaznenicite ne smijele da sednat. Cel den se stoji, a noće se spije na daski na koji čovjek može da legne samo na ramo. Uvikam ja na jedan moj zemljak, Albanec. I mu vikam, slušaj ve Kemal. I to je vika, što preme za vodička nemam, mu vikam. A ve reče, nema nigde u se morska, ta reče, što prle me za klozet, volata, bura to, a reče, to ne se pije. A mi što prema, reče, znaš što je, ti je nekoj ljudje, tamo važni ljudje, imaš jedno korito drveno, i one go imijele nozite, bolata, izmile site nozite, ma nalegnala malce i ja se navalif i pijev od taja, bolata, što imijele nozite. Gitjerler den prosto da moća i od ta voda da pije, to ne ti kažem, od ta voda da pije, od močkite. Na Goli otok vlastite ne gitepa, a zatvorenicite kereće Kapičić. И не е далеко од вистината. Стражарите и милиционерите најмалку тепале. Тоа го правеле затворениците, меѓу себе. Тепаш, оти ке бидеш тепан. Бе присилени. Не може да издржат некои луѓе. Имаше луѓе кои што дома оставиле болна мајка, татко, деца, жени. Си викат, што сака да ми... Значи, тие се надеа, ако си со власта, ќе те пуштат. Може и порано ќе испаднеш. Како да си се поправил, разбираш. За да си се поправил, треба е да докажеш. Да тепаш. Да тепаш други другари. И настана меѓусебно тепање. Еден со друг да се тепа. Еден со друг. Еден со друг да се тепа. Ги тереле. Тие ги тереле таму, главните шо си. Ти века, ево ти, да се докажеш. Оту си превоспитан, ево ти, ова е банда, треба да го тепаме. Ајде истепај го. И ти се мора да тепаш, ако сакаш. Значи, ако нечеш, ќе биш тепан. Да се биде сопруга или член на семејство на голоточки затвореник значи да се биде надвор од общественото живење, да се биде изложен на подсмев и презир. Само што го затворија врачата, утрето, струјата ми ја прекина. Ја купи сад, стави го, они ќе додат од централа, ќе пустат струјата, они ќе сидат, они ќе ми изключи. Децата на Канделце ми учеа. Едно кантело кајни горе, едно ја унишата русок вечера правам. Тој кој падна затвор, ме остави со 150 динари, а не ми кажи ти ќе оди затвор. Со 150 динари, тогашни пари. Од тука посам дојдат комитет. Оде по куќи, шо пие тие затвор политички, оде по куќи. Прашува, дошо живеете и како живеете? Ја му викам од Мишо, со 150 динари ме остави, свекарва со мене, две деца ми остаја, едната беше 3 години, друга беше 6 месеци. Кога бев во 7 и 8 години, тоа беше тато, тоа е 58 и 57 година, тоа некоја имаше една реакција. Одев начко во старата гимназија Турска. Таму имаше некој третман, како да сум друго дете.
Па и моите професори тогашни не можеа да сватат дека ја живеам тешко, дека немам татко, дека патам поради тоа што сум без татко. Не го познава. Што ќе познава татко 10 месеци дете или она 2,5 години дете која го затворија? Што ќе познава кој е постоќи 3 години? Бега од него. Оно е чичко Атанас, оно е чичко Борис, оно е Штреде што седи мигу ним. Не го познаваме кој. Тој е татко. Татко ми не е вратен, меѓутоа тие кои што се вратиле и после тоа имале известни реперкусии. Исто така, од кога јас сум завршила високо образование, ја имав голем проблем со вработувањето. Бев апострофирана како ќерка на инфобираш и јас и покри тоа мојата професија која што е малку дефицитарна и што беше во Велес, јас не можев да најдам работа во просвета. Удба има решение. Упатува на разводи и откажување од осудениот. Вика, он сгрешил. Откажи се од него. Он не е за тебе. Не реков, он е за мене криштал. Ја не можам од него да се откажам. Само смртта може да не раздели, реков. Мој другар Шобе се премажа, знаеш, ја му викам, немој та жени. Од роб и од гроб не иди. Му викав, никако мажене, ки дојда. Не, не се враќа. Ки се врата и се врати. Шеснаесет илјади луѓе ги почувствуваа страдањата на Голиоток. Тука умреа близу илјада казненици, но никој не успеа да избега од островот на смртта. Поточно, успеа само еден. Еве како. Еден млади човек кој е дошел из Београда и каде е видел то зло, каде е дошел на те оток, жели побеч. Али едни начин да би побегал е смрт. И кога се ми радили неѓе, дакле, изан овој простора жице, они дохватија на велики камен, тригилио га е на прса, он нема жицу да би га везал за себе, он нема жицу. Тригилио е камен, са едне стени бачил се у море. И нега нема. И нега се наши четврти дан на дну мора, он држи у загљеју камен. Значи, он не е пустил камен кога е бацил море, што би нормално било да се спаси, он е у загрејбе со каменом и умрен у мора. Он е побегал со Голокопи. Побегал у смрт, али нему е ушел жив човек. А у нама е тим системом Голи Отоков убиен човек. А тој е сврха Голокопика. На средината на островот под неговиот врв имало дупка длабока околу 7 до 8, а широка 20 метри. Во најголема тајност, во 1950 година, на дното на таа јама се отвара логор со службено име Р-101. Јас сум бил таму едно 10 месеци во Петрова Рупа. Наменета е за посебна категорија политички казненици. На дното на јамата е подигната барака за сместување, кујна и простор за превоспитување. Затворениците од јамата никогаш не ги виделе останатите казнети. Кога тука е донесен председателот на Црногорското собрание Петар Комненич, тој викнал: „Па тоа е дупка.“ По него го крстивме Петрова Рупа. Он е најгори био информбирал, сам не се знали што ќе с ним. Ето тој бие, и онда ќе стави Рупа, да ги зоди. Тој, затоа се тоа зове Петрова Рупа. За постоење на друг затвор на островот не смеело да се зборува. Во јамата имало околу 130 затвореници. Тоа биле истакнати комунисти, многу народни херои, доскорешни министри и угледни луѓе. Тоа е една рупа голема. Тука понапред ваделе, копале на оне да бараат боксит за алуминиум. Ама не нашле доволна количини да може да експлоатираат таму рудата.
и така остани овие, бараката е таму долу е местна. И најтешките квазници ги носеја таму. То не е никаква рупа, него е она равна мала површина и таа рупа створена у облику мале кучици, али као за децу да се играе. У тој кучици може ту се држали псе или не знам таму што. Jer to nekad na to ostrovo bilo neke ovce, neko gajio, neki seljak, šta je. Бројни се примерите на невидено нечовечко мачење на луѓе на островот. Преживеаните, како еден, раскажуваат исти, страшни и тажни приказни. Капичич, творецот на Голиоток, тврди дека се е измислено. Логорашите и Капичич никогаш не се сретнаа повторно, никогаш не си погледнаа очи в очи. За генералот тоа се предавници на својот народ. Тие пак за старецот велат, сите се борат за подобри днина, само Јово Капичич за подобро минато. Ми не успоречемо Голиоток с Јасеновцем или са Матхаузеоном, с обзиром на убијање луѓе. Ал успоречемо поново по чему е он у свету пре свега познат. Потом уништавање, убијање людског достоянства. Потом он и еден логор не такав био. Зашто се луѓе слати на Голиоток? Да се превоспитају. Јасте ви изашли превоспитан? Јесам, научио сам да морам пазит што говорим и да шутим, али превоспитао се нисам. Ми би попадавили се комачки. Све то што би било пета колона да нас уништи, не нас поединечно, него наш систем и земју коју смо створили. Ние бранио тамо никакво Југославију, него су тамо људе мучили. Да е систем мучење луѓе, тоа е една лаж, окрутна лаж. Ујутро, сунце још није право не изишло, верујте на раз. А мислио сам, ви који се ушли овје, каните се сваке наде. То је од Дантеа пакао. А да сам ја то гласно рекао што сам мислио, пребили би ме. Један једини човек никад није тучен, можда је неку шамаран, то не каже овако. Možda neki policajac. To sad, znate što je, zatvor je zatvor. Prva grupa je na Golijotok došla 9. srpnja, 9. jula 1949. Prva grupa. Već u tom mjesecu i do kraja te godine bilo je nekoliko mrtvih. Od svih tih posljedica, iscrpljenosti, mučenja, tuče и свега што се догаѓало, изгладњивања, изжеѓивања. А што се тиче неки кои се умрли на Голиотоку, има, а умрло од болести, не од туче. Па чуте, ми смо добивали, ако смо добили чашу од 2 децилитра воде дневно, може се мисли што тоа значи на таквом раду, у камену, а лети, например, у таквом климатском подручју. Како може да се превоспитава човек кога биете сваки дан? То не може, може да размрзи. И да не информираш, он ќе да биде. Јас сам исто оно што сам мислио, још и горе сам после мислио и о држави и о режиму. И о Титу и о свима. Јер до прије сам веровао да Југославија е ипак држава да која ствара гради социјализам, али након Голиотокот отака било ми е јасно да ту нема правда. Ма не говорим ја да е тоа било чисто време. Тоа далеко од тоа да е било чисто време. Него е ту било прљавштина на гомиле, у којима е власт била изнад свега. Додека власта молчи за ужасите на Голиоток, голооточкиот казненик Здраве Барутовски цели 9 години успева да го држи жив човекот во себе. Како во приказната за Оскар Шиндлер, дури и успева од сигурна смрт да спаси стотина затвореници која делат неговата судбина. Почна е веќе втора група да носет на Свети Гргур, тој е далеко, 1,2 км, островото од Свети Гргур, и донеса сите понапред што биле в затвор, министри, генерали, сите луѓе дошле таму. Ама таму разбрало ту јасно во лабораторија. Некој шо бил тука на преглед, кажал, вика, таму е Барутовски лабораторија. Има поверење во мене и знае дека ти им помогна ја.
Нека то е наш човек. Нека едини тој, ако помогне, помогне. И таму направиле една петиција. Сите тие иницијаторите ги ставиле да ги ликвидирате и во некој подрум таму ги мачеле. И кои се иницијатори 10-15 души. Али чуле оту дека јас сум, другите вика е Барутовски е таму, вика во лабораторијата. И еден иде се јавуваат за преглед. Вика, вакви, вакви случаи. Ако можеш, вика, нешто да помогнеш, оту тие се луѓе за да ги ликвидираат. Шо можеш прај, како прај, вика, да им даеш болување, нешто. Реков, слушај, и се договорисуваат. Сите тие стари се луѓе имаат некој желудот од кобори, има чир, некој има бубрези, некој има притисак. Ваму, таму, од прилика, знам. Секој што си ги имат од дома болестите, со ними ќе се јавит. И ќе дојде тук до лабораторија. А ја тука, ако ќе му даме документи, ќе го спикна во болница. Тука имаше болница, близко. Четајќи по Голи оток, имате чувство дека во тишината ги слушате криците на 16.000 затвореници кои ја поминале оваа Голгота. Над зидовите се уште стои паролата «Ние го градиме островот, островот не гради нас». Едно е сигурно, единственото што е изградено на овој остров се тажни човечки судбини. Време, ги лечи болките, но ги зацврстува спомените. Сталин повеќе го нема. Тито и Хрушчов си подадоа рака. Сите голоточки казненици се враќаат дома. Но не и здраве. Тој е судбински предодреден најдолго да ја чува живата рана на голоточките ужаси. Како последен политички затвореник, пуштен е на слобода 6 години по официалното престанување со работа на Голи оток како затвор за политички осуденици. Дури во 1962 година, за да го изгасне светлото на најтемното мачилиште во Европа по Втората светска војна. Многумина од оние што заминаа на Голи оток повеќе никогаш не се вратија дома. Многумина пак веќе не се меѓу живите. Оние пак кои ги крепи здравјето како Здраве Барутовски, никогаш нема да се ослободат од она што го преживеале на Титовиот остров, на страдањата и маките. Оваа емисија е спомен за сите нив. Ви благодариме што уште еднаш бевте со кот.